Završi aktivnostite za Rozov oktumri na forumot na жени на СДСМ Штип. Од спроведените активности задоволна е и председателката Линче Рунтева, која беше гостинка во нашата емисија Zoom Анализа. Таа вели дека масовноста може да се види на сите настани, кои ако се скромни сепак даваат придонес во борбата против болест каква што е ракот на дојката. Маршот ни беше завршна активност во светскиот месец за борба против ракот на дојката. Октомври, како што знаеме сите, ни е прогласен за светски месец за борба со ракот на дојката. Инаку светскиот месец во рамки на форумот на жени се одбележа преку повеќе активности, меѓу кои беа марш, розова аукција и трибина за борба и превенција. На розовата аукција се купуваа предмети донирани на форумот на жени, а собраните скромни средства рамномерно се поделија на две жени од Штип, кои во моментов се борат со оваа болест. Рунтева вели помошта е минимална, но значајна во тешко време за нив. Нашите активности ги планираме многу време, ги организираме за многу краток период. Значи, за секоја објава која што ќе се исконсултираме со координативното тело и координаторките, од моментот од кој решиме да ја правиме акцијата, нас ни се доволни 3-4 дена за да можеме да го реализираме тоа и да имаме голема масовност. Како што гледате до сега, сме задоволни од секоја активност. Следната активност која ќе ја спроведе форумот на жени на СДСМ во Штип ќе биде одбележување на светскиот ден на диабетичарите. Со цел да се покаже дека се грижат за сите, ќе биде поставен штанд со едукативни флаери за живот со диабетес, а обучено лице ќе го проверува и шекерот во крв, така и граѓаните.